Оваа програма која што денес ќе ја видат вашите гледачи е всушност новогодишна представа која што традиционално ја организира Домот за деца и млади, како и секоја година, така и оваа. Да ја испратиме старата, а да ја дочекаме новата година, се разбира со убави желби. Меѓутоа, за да бидеме ние добри организатори, имаме соработка со повеќе од основните училишта, меѓу кои со Основното училиште Никола Вапцаров од Струмица, Основното училиште Сандо Масев, меѓутоа, одделот кој што е во Водоча, кој што се потрудија да има денеска една навистина прекрасна програма, меѓу кои и ритмичката секција која што работи при Домот за деца и млади континуирано во текот на годината. Меѓутоа, за да сето тоа биде убаво и успешно, освен родителите, бабите и дедовците кои што имаат она огромна желба да ги следат своите деца, ние ги повикавме децата од Основното училиште Маршал Тито, за да од деца, за деца и децата се дружат помеѓу себе. Бидејќи во програмата учество имаат и деца од Основното училиште Сандо Масев, така да и нивните соученици се тука за да ја проследат нивната програма. Сакаме со оваа програма да ги одбележиме новогодишните празници, меѓутоа, како и секоја година, да има дружба помеѓу сите деца. Една година помеѓу едни училишта, друга година помеѓу други, а воедно ја користам и приликата да во името на Домот за деца и млади им честитам новогодишните празници на сите граѓани на општина Струмица и Струмичкиот регион.